Од формирањето на оваа влада веќе почнавме со реализација на потполно нови проекти, проекти кои ќе придонесаат во економскиот раст на целокупната економија на државата, но истовремено создадовме потполна нова политика што се однесува до стимулирање на производството или инвестирањето во обновливите извори. Тоа е доказ, имајќи ги во предвид и последните податоци што ги имаме како Министерство за економија, а беа спомнати од страна на вицепремиерот, каде што веќе над 150 компании подигнале тендерска документација што се однесува до првиот јавен повик, значи за градење на фотоволтаични централи во државно земјиште и не застануваме тука. На најможен краток рок, ние веќе ја имаме при крај и тендерската документација што се однесува до инвестирање на фотоволтаични централи во приватно земјиште и очекуваме наредните денови и тоа да го објавиме.